Добро. Значи, колку и членови од деловникот да прочитате, нема да ве абстрахира или амнестира од вашите постапувања. А тоа е кршење на деловникот, на сите членови од деловникот. Джабе читавте тука 15 минути членови од деловникот, кога вие самите не ги почитувате истите. Значи, кажувате некои тези кои што апсолутно немаат никаква врска. Предлог законот за Академија за суди и јавни обвинители најпрвин беше доставен во ова собрание на почетокот на месец август и тоа без европско знаменце во редовна постапка. Зошто наеднаш овој закон се повлече и некој паметен измисли да му залепи европско знаменце? Кажете, председателке на комисијата, дали овој закон ви беше најпрвин даден вас да постапувате во него, а после го повлекоа? И зошто го направија тоа? Зошто го направија тоа? Значи, овој закон беше повлечен од страна на владата. Најпрви ние мислевме дека истиот е повлечен, бидејќи си ги нашле забелешките и грешките од технички и од суштински аспект, и си рековме дека еве некој се впаметил, па ќе донесе веројатно добар закон. За после некое време истиот овој закон да пристигне во ова собрание, повторно потполно истиот, значи без ниту една точка и запирка променет, да дојде сега со европско знаменце и во скратена, се извинувам, во редовна постапка, меѓутоа со злоупотреба на европското знаменце. Значи, предлогот на закони, наместо да ги враќа Талат Џафери назад до владата, за да се стави европско знаменце на истиот, требаше да разгледа и да алармира, затоа што собранието не е детска играчка, кој како сака да се игра секој ден различно. Значи, за да ви кажам дека не ги толкувате како што треба да членовите од деловникот, ќе кажам. Значи, овој предлог на закон треба најпрвин да биде вратен како неуреден. Затоа што, наместо Талат, уште еднаш ќе го спомнам, да ни ги враќа нашите амандмани за неуредни, а воопшто нема деловничко право за истото да го прави, тој да го врати овој закон како неуреден. Согласно член 135, ставовите 4 и 5 од деловникот, кои уредуваат содржината на предлог на законот и уредуваат предложување на закон со европско знаменце, кои гласат. Член 135. Предлог на закон содржи назив законот, вовед, текст на одредбите на законот и образложение. Воведот содржи: кога предлог на закон содржи одредби со кои се врши усогласување со правото на Европската Унија, во воведот се наведуваат и податоци за изворниот акт на Европската Унија со полн назив, број и датум. Со предлогот на закон се поднесува и изјава за усогласеност, подпис на надлежниот министер и јасно наведување на правниот акт на Европската Унија со кој е извршено усогласувањето. Од причина што во глава 5 од воведот на законот не се наведени регулативи и директиви, туку е наведена препорака, односно е наведено следново: предлог на регулативи од други правни системи и усогласеноста на предлог законот со правото на Европската Унија. Законот, пишува, законот е целосно усогласен со препораките на оценската мисија на ТАИЕКС за обука на суди и јавни обвинители од април 2018 година. Сега, законодавството на Европската Унија предвидува два типа на изворни акти: примарни и секундарни изворни акти. Примарното законодавство се заснова на сите договори за основање на заедницата со нивните прилози, протоколи, дополнителни измени и дополнување на истите, вклучувајќи ги и последователните спогодби за пристапување. Тие ги содржат основните одредби на целите на Европската Унија, нејзината организација и функционирање, како и најголемиот дел од нејзиното стопанско право, а додека секундарното законодавство се однесува на правните акти кои исто така се сметаат за извори на правото на заедницата. Тоа се директивите, регулативите, одлуките и препораките и мислењата. А дали слушнавте нешто вакво? Оценска мисија беше основот.
Дали слушнавте јас да прочитам некој ваков основ за на еден закон да се стави европско знаменце? Оценска мисија не е ниту во една од овие пропишани регулативи. Ниту во една. Директивите имаат за цел да ги унифицираат законите на државите членки. Директивите немаат за цел да ги унифицираат законите на државите членки, туку да ги хармонизираат, така што разноликоста на национални институции и правни структури може да се продолжи на сметка на гаранцијата дека на во заедницата ќе постојат подеднакви материјални услови. Директивите се обврзувачки за државите членки во однос на резултатот што треба да се постигне, но и на националните власти им оставаат слободно да ја изберат формата и методите на легислативата, преку која ќе се постигнат посекуваните ефекти во рамките на предвидени временски период. Зборуваме за директиви, зборуваме за регулативи, зборуваме за одлуки. Препораките и мислењата се необврзувачки правни акти, преку кои институциите на заедницата може да го изразат својот став преку државите членки или поединци, но со нив не се наметнува никаква обврска или одговорност за оној на кој се упатени. Владата најчесто тоа што го прави е се повикува на препораки, меѓутоа и извештаи на оценски мисии, како што е случајот сега, но тие се необврзувачки правни акти. Тие само се акти за изразување на став на институциите на заедницата. Па сега, почитувана колешке, председателке на оваа комисија, се надевам дека слушнавте кои се нашите суштински забелешки дека овој закон не може да носи европско знаменце и овој закон не смее да биде отворен и да биде почната расправата по истиот на оваа комисија. Овој закон најпрвен беше пуштен по редовна постапка, затоа уште еднаш ве повикувам. Немојте да навлегувате во играриите на оние кои што сакаат да ви наметнат. Вратете го овој закон до оформување, на променување, значи да се промени онака како што треба да се промени во владата, нека се врати повторно во редовна постапка, ќе расправаме по истиот. Злоупотребите на европското знаменце ќе ви тежат на вам. Вам ви е потполно јасно кој